Денес е Велики четврток, ден кога традиционално се бојадисуваат јајца рано наутро пред изгрејсонце. Јајцето е најпопуларниот симбол на најсветлиот христијански празник. Традиционално пред Велигден во секој дом се вапсуваат јајца кои го симболизираат воскреснувањето и почетокот на нов живот. Тоа е еден од најубавите и највеселите православни обичаи кои се негуваат до ден денес. Граѓаните веќе со набавени јајца и подготвени за овој голем христијански празник. Гледаме дека носите јајца. Дали за Велигден се подготвувате? Да, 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 за Велигден. А колку јајца набавивте? Ми, по 30, 120, ама не се сит за нас. Така, цената според вас прифатлива е за јајцата? Ми, тука е некаде. 220 динара касетата. Да, во однос на велигденските празници, дали се подготвувате, дали бојадисувате јајца? Да. У четвртокот сабајле секоја година пред сонце си вапцам, свекрвата вапцуваше така по три јајца и јас си го правам това, од она починала. Да, еве сега баш пазарам, купив боја за јајца, јајца купив и други работи кои што секогаш традиционално си ги подготвувам за Велигден. Па секоја година традиционално, од кога знам за себе, од дома се разбира, мајка ми бојадисуваше, јас ја продолжив таа навика, таа традиција христијанска. Велигденските празници дали се подготвувате? Па можеби за Дојран. Со роднините. Таму ќе Да, имате велигденски да. празници? А во однос на традицијата, бојадисувате јајца? Да, повеќе црвени. Јајцето од секогаш се сметало за символ на повторното раѓање и се поврзувало со оживувањето на природата. Тврдата лушпа на јајцето го претставува гробот на Исус, а кршењето на јајцата го символизираат воскреснувањето од мртвите. Оваа година цените за една касета јајца е од 160 до 230 динари. Според повеќето граѓани кои ги анкетиравме, тврдат дека цената е поволна за сите кои сакаат да ја испочитуваат оваа традиција. Јајцата нормална цена, се е оваа година покачено, па и јајцата и да се покачени, мора да се фарбаат. Не се, мислам дека цената е пристапачна. Они се најевтини. Не треба, мислам, оти треба да си го пружиме това за празниците. Е, па што да прават? Това е колку е това, една ќе влиде на годината. Скапи, евтини мора да се купат колку треба. Да, да, секако. А бојадисувате јајца? Да. А ги имате ли набавено и каква е цената? Дали е прифатлива? Имаме си ние домашни. Па, не сум да размислувала за тоа, ама секогаш за време на празниците тие ги покачуваат цените и не би требало тоа да е така. Велигденските јајца се бојадисуваат и декорираат на Велики четврток. Првото јајце се бојадисува пред изгревот на сонцето, затоа што се верува дека нема да се расипе и дека ќе трае цела година доколку не го види сонцето. Домаќините рано наутро вапсуваат три јајца во црвена боја. Со првото јајце, за здравје, се исцртува крст по лицето на децата во куќата со зборовите „црвено-бело, дебело“ или „црвено-бело, здраво и живо“. Тоа јајце се смета дека има заштитна моќ и се чува на посебно место во куќата до следниот Велигден. Бројот на бојадисани јајца зависи од бројот на членовите на семејството, но јајцата се бојадисуваат и за секој гостин кој ќе го пречекори куќниот праг.